Da, беше напорно, искрено. Ова е полуфинале во Берово. Младост 96 против Берово. Добра игра, супер. И се надеваме на шампионска титула. Денеска во Берово сме на полуфиналето од првенството на Македонија, односно започнување на плейоф над преварите, каде што се пласирани најдобрите 4 екипи од регуларниот дел. Имаме два надпревари, едниот од тие надпревари е топно тука во Берово, игра домаќин од Берово со екипата на Младост 96 од Прилеп. Да напоменам дека Младост 96 од Прилеп е прво пласирана во регуларниот дел на надпреварувањето, додека Пинтогаскиот клуб Берово е од четврто пласирана екипа од регуларниот дел на надпреварот. Екипата на Берово, морам да напоменам дека е екипа која што е најмлада екипа во Суперлигата и изненадувачки и за самите нив и секупно за Пинтогаската фела е самото учество во завршниот турнир, односно во плейоф на преварувањето. Сето тоа се должи на една континуирана работа на раководните луѓе во клубот и нормално тука, еве како од позиција на подпредседател на Пинтогарска федерација, да ја изразам и поддршката на Благое Механџиски, односно на фирмата Зегин, која што дава не себична поддршка во самиот клуб. Јас се надевам дека многу клубови ќе го следат примерот на Берово, како од млади категории достигнаа до репрезентативни настапи. И она што го кажав претходно, дека огромната поддршка на Зегин кон самиот клуб. Денес се игра полуфиналниот натпревар од Суперлигата, машката, најсилната Суперлига во Македонија, помеѓу ППК Зегин Берово и Младост 96 Прилеп. Горди сме што успеавме во најсилната лига да влеземе во 4 најдобри, да се бориме за титула. Третото место ни е обезбедено, играме со најдобрите. Така да во јуниорските, во младинските категории покажавме дека имаме многу медали, дека сме успешни. Сега успеваме и на тоа поле, тоа е убава реклама за градот, за клубот, за развојот на спортот, за младите. Планираме и камп во Берово сега летото. Планираме летото да бидеме исто активни со децата, да го искористиме период што не се на школа. Значи, има камп во Берово, имаме деца кои ќе учествуваат на европски, на балкански првенства. Ово еден, значи, еден убав настан каде има европско првенство од 14 до 18 јуни, каде нашите две деца кои учествуваат само две во Македонија, едно девојче, едно машко од Берово. Значи, тоа е преголем успех во младинските категории. Посебна чест ми представува што денеска присуствуваме на полуфиналните надпревари за државно првенство во Република Македонија во пинг-понг. Посебно сакам да им се заблагодарам на нашите избраници од пинг-понгарскиот клуб Зегин Берово, на играчите, на тренерите, на публиката, на медиумите, локални, кои дават цело време поддршка и ги гледаме во финалните моменти, ги споделуваме нивните радости, нашите и уште една гаранција дека во припрема на меѓународниот турнир кој го очекуваме во крајот на пролетта, мислам на летото, ние ќе имаме можност да бидеме домаќини на над 100 светски квалитетни играчи од пинг-понг. Уште еднаш им благодарам и на публиката кои цело време даваат поддршка, на родителите на нашите играчи, исто така и на граѓаните од Берово и нашата диаспора, да наречем, надвор од Мршавијата.